12 години се труеме со Рек Битола. Нема никаква заштита за вработените. Ова го нема во не знам која држава, дали се вика Бангладеш, да не ги навредам или ништо. Затоа што ние Битолчани, заедно со другите општини, сме криви што не излегуваме овде да не има 5, 10, 20, 30 илјади луѓе. Седиме дома и ги слушаме политичките банди кои што велат на своите членови: „Не излегувајте на протестот.“ А овај протест е за живот, не за смрт. Ние не сакаме депонија на смртта. Ние бараме депонија да биде наша, на Битолчани, а не од 18 општини да имаме тука, бидејќи доста ни е Рек Битола. Сите знаеме, нема филтери. Коштале 10, 20, 30 милиони евра. Па нема пари. Нема пари да ја заштитиме житницата Пелагонија. Отрови, пестициди. Битола предначи со сите други општини, градови по ракови, канцери. Умираме секој ден.